Денес на аеродромот во Скопје пристигна хуманитарна помош, односно донација во значителни количини на заштитна опрема од Владата на Република Словенија, наменета за Министерството за внатрешни работи. Она што е значајно, сакам да ве информирам дека се работи за прва директна билатерална помош која што за време на кризата пристигнува од земја членка на Европска Унија. Во оваа прилика сакам да изразам лична благодарност до претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски за неговиот личен ангажман во спроведувањето на оваа помош, а исто така во име на сите припадници на Министерството за внатрешни работи сакам да изразам благодарност до Владата на Република Словенија, до претседателот на Владата на Република Словенија Јанес Јанша и до сите наши пријатели од Република Словенија.